Денеска како пратеничка група на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија одговоривме позитивно на барањето на Сдруженијето на производители, увозници и дистрибутери на пелети за средба. Остваривме средба во која што се договоривме дека пратеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија веднаш по пристигнувањето на овие закони во собранието ќе поднесе амандман со кој што ќе побара процентот на ДДВ за пелети да биде од 18% како што предлага владата на 5%, без при тоа тука да не важи никаква друга мерка на временско ограничување, затоа што сметаме дека е особено важно бидејќи 50.000 домаќинства во Република Македонија се греат на овој енергенс, а значи дека со покачувањето на данокот на додадена вредност секое домаќинство ќе треба да издвои плюс 100 евра, односно плюс 6.000 денари месечно по грејната сезона. Она што е особено важно и кое што сакам да го нагласам, владата прво го покачи данокот на додадена вредност на струја од 10 на 18%, кубик огревно дрво е 5.000 денари, а со ова покачување и како ќе го наруши така кревкиот семеен буџет на домаќинствата во нашата држава. Видов една изјава во која што вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бетики ги повикува пратениците да поднесат одредено барање, каде што укажува дека тој ќе го прифати тоа. Еве ние први како коалиција ќе го поднесеме овој амандман и го повикувам Бетики да си остане на зборот и мнозинството да го прифати овој амандман и конкретно да им помогнеме на граѓаните со оваа ставка на ДДВ која што треба да остане 5%, а не да се зголемува 13% како што предлага владата. Има ли врска тоа што зголемувањето на данокот на пелетите и печките на пелети е во собрание ќе стигне со европска знамица? Секако дека има врска, бидејќи како што знаете, согласно деловникот, кога ќе се стави европско знаменце на одреден закон, многу се скратува периодот и можноста за дискусија, а ние сериозно мислиме дека вакви закони, особено кога се работи за даночни реформи, треба да се носат во инклузија за тие кои што се директно засегнати. Еве затоа имаме вакви последици, да отпосте преку амандмани опозицијата ги прима здруженијата, а требало прво здруженијата да бидат повикани кога се пишувале и законските решенија, така да еве што можеме во овој момент ние како пратеничка група и тоа ќе го направиме. Која е целта што се носат вакви закони според вас? Целта е да се финансираат криминалните активности на владината коалиција. Ние конкретно сметаме дека треба да има една фискална консолидација на буџетот, конкретно да скратат на нивните трошоци, а не да додаваат дополнителни даноци на оние кои што се лојални и кои што ги плаќаат во буџетот. Едно политичко прашање: Австрија, Чешка и Словачка не испрати дипломати. Дали чувствувате или дали се прави притисок на некој начин пред процесот на уставни измени? Па не се прави никаков притисок, ние на тоа прашање сме одговориле неколку пати. Нашиот став во однос на уставните измени на ваков начин е јасен и сакам да ја упатам и да ја повторам пораката дека доколку и наредните дипломати доаѓаат тука да разговараат само на оваа тема, ние тоа ќе го разбереме како навреда, заради тоа што сметаме дека уставни измени по бугарски диктат на начинот како што ги предлага владата е прво навреда за целиот народ кој што живее во Република Македонија и дека имаме посуштински теми на разговор како корупцијата и криминалот кој што се случува во владината коалиција.